Возилата ќе се регистрираат и во сабота. Од денес продолжено работно време за регистрација во Штип. Со цел да им се излезе во пресрет на потребите на граѓаните, Министерството за внатрешни работи воведува продолжено работно време во Одсекот за управни работи во Штип во делот на регистрација на возила. Од денес регистрацијата ќе се врши секој работен ден од 8 до 18 часот, како и в сабота од 8 до 12 часот. Од Министерството информираа дека со продолжувањето на работното време се очекува побргу и поефикасно завршување на постапките за регистрација на возилата, како и подобра услуга за граѓаните. Продолженото работно време е воведено за да се овозможи поефикасна и навремена услуга, особено во периодите кога има зголемен интерес кај граѓаните. Од Министерството посочуваат дека и понатаму остануваат посветени на унапредување на услугите и подобрување на сервисот кон граѓаните.